Синоќа во прекрасниот амбиент на Ресенскиот сарај заврши 15-тото јубилејно издание на Интернационалниот театарски фестивал Актер на Европа 2017. Наградата Гран При за најдобра претстава во целина се додели на претставата Анонимус Венис по текст на Жузепе Берто во режија на Дрита Беѓоли од театарот Додона Приштина. Наградата за најдобра улога на фестивалот ја освои Снежина Петрова, актерка од Република Бугарија, за нејзиниот монодрамски настан „Не јас“, работен по мотиви на Семјуел Бекет. Наградата за креативна, жива, комуникативна актерска игра и исклучителна интеракција со публиката, со спектакуларна трансформација и игра која плени и воодушевува, жирито ја додели на монодрамата „Животот е лото“ во изведба на Моника Ромик. Традиционалната награда што го носи името на легендарниот театарски деец Жак Лакариер, кој се вгради себеси во темелите на фестивалот, годинава и припадна на француската претстава „Екстремофил“. За колективна игра која плени со својот креативен дух на младите студенти, претставата „Идиот“, студентите од Букурешкиот универзитет ја освоија наградата „Млада Европа“, додека пак наградата „Науман и Вилов Преспански“ ја освои Штипскиот народен театар за делото „Отворач на конзерви“. На затворањето на фестивалот градоначалникот на општина Ресен Ѓоко Срезовски истакна дека, како и секоја година, во јули во Ресен сме сведоци на театарска револуција која никого не остава рамнодушен. Со секое завршување на фестивалот ни останува исчекувањето за секој нов нареден фестивал и, познавајќи ја енергијата на организаторите, Срезовски е убеден дека секое ново издание на Актерот на Европа се повеќе ја етаблира оваа културна манифестација со обединувачки карактер во мапата на значајни културни избеднувања кои се одржуваат во Македонија. Инаку, во изминатите шест дена, ресенската театарска публика имаше можност да проследи седум театарски дела со актери од Романија, Србија, Хрватска, Франција, Грција, Косово и Македонија, кои оставија извонреден впечаток пред ресенската публика.